Во рамките на планираните активности, АД Водостопанство на Македонија ќе инвестира 500.000 денари за изработка на проект за рехабилитација на левиот магистрален канал од хидросистемот Брегалница. Тендерската постапка е веќе завршена и се очекува деновиве да биде избрана најдобрата понуда. По изработката на овој проект, кој е финансиран од ИПАРД програмата преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, ќе биде распишан тендер за самата рехабилитација на овој дел од системот. Завршена е тендерската постапка за распишување на најдобар проектант за изработка на проектна документација за реконструкција на левиот магистрален канал. Трасата која што е предвидена за реконструкција е од Зрновци до Борилчево и ова се средства од ИПАРД програмата наменети преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој. Да се надеваме дека сето ова бргу ќе се заврши, ќе се избере веќе проектантот и дека набргу ќе може после изработување на проектот да распишеме веднаш и тендер за самата рехабилитација, за избор на најдобар изведувач и да се надеваме дека нашите водокорисници веќе ќе бидат задоволни од сите овие работи. Левиот магистрален канал, делница до Зрновци, функционираше и оваа наводнителна сезона, благодарение на ангажираноста на Водостопанство Кочани и Општина Зрновци, со навремено чистење на каналите од наноси на земја и дрва, истакнува Гоцев. Веќе превршува со активностите, машините беа од пред две недели излезени, се работеше на потегот од левиот канал за чистење на вегетација и на ѓубре, смет што е во каналот. Како што рековме, значи, се даваме напори да го пуштиме каналот левиот, како што течело на времето, пред некои си 20 години, да тече пак така и да можеме да ги вратиме сите водокорисници, земјоделци на површините кои што се многу плодни во тој дел, да се вратат, да може да ги обработуваат и повторно тој дел да заживее. Со рехабилитацијата на овој дел од системот ќе се придонесе загубите на вода да бидат минимални, а за земјоделците од Општина Зрновци да се создадат услови за обработка и наводнување на нивните земјоделски површини.